Добар ви ден и добре дојдовте во EU Farmer. Во оваа емисија ќе ви презентираме мала краварска фарма во општината Могила, во собственост на семејството Цветковски, каде што одгледувањето крави е долга семејна традиција. А долга 40 годишна традиција, од отприлика 40 години, имаат и семејството Иванови од Република Бугарија, кои што во близина на Стара Загора имаат изградено супер модерна краварска фарма по сите европски стандарди. Почнуваме со ред. Следете. Во Македонија се зголемува бројот на фармери кои што одгледуваат крави во фарми. Ова особено важи за Пелагонискиот регион, каде има повеќе мали краварски фарми. Тука секако предничи општина Могила. Е, токму од Могила, во денешниот EU Farmer, ќе ви го представиме младиот фармер Горан Цветковски, чии што предци постојано одгледувале добиток. Таа традиција ја продолжиле неговите родители, кои денес му се од голема помош во фармата која што е изградил пред една година. Семејството обработува земја бидејќи им е потребна и поголема количина добиточна храна, но сепак Цветковски велат дека сега главно се ангажирани околу фармата. Колку вкупно крави имате сега? Сега мало, големо негде 24. Од нив колку ви се молзни? Молзни 14. И работиме сите фамилиарно, мајка, татко, жена, децата не ги клавам, значи децата не, ама главно мајка ми, татко ми, мајка ми цел живот во фарма Радовор. Работеле сега, покрај тоа што работе, ми остаја како наследство, си работам и јас сега со ним. Може ли едно семејство да обстојува сосема коректно од овие гроба? Може да си имаш своја земја. Прво тоа. Да си земаш премија од млеко едно друго. Ако не земаш таква работа, ако немаш своја земја, јас мислам дека многу тешко можеш да преостееш. А вие имате собствена земја? Собствена земја имаме, нешто прикупиме, сосед земја и сега имаме. Бери чатворци, тоа што имаме. Годинава ќе имате доволно храна да ги нахраните животите? Годинава многу е тешко. Поплавите не фатија, житото, ако не 70, може 60 и појќе од 60 посто ојде житото. Луцерките се многу тешки, први кој шо извадаме, за втори кој нема ништо што да извадиме. Многу тешко годинава, ќе биде многу тешко за храна. А како ќе се снаоѓате со храна ова година? Ќе се снаоѓаме? Од ними за ними, годинава не, ќе нема и сигурно ќе нема никаков ќар, од ними за ними. Тука во Могила има повеќе фармери, соработувате меѓу себе? Па, соработуваме меѓу себе, кажва кој има од Велес, има од Трумица, Луцерки, едно друго, повеќе души ќе се собериме и за да земиме поголема рана, поевтини пари. Ако помалце рана, поскапи пари. Колка ви се субвенциите од државата што ги добивате? До сега по 3,5 денари од кило млеко. Колка е моменталната цена на млекото? Моменталната цена сега ни е намалија, тука сте малце. Беше 21 денар, сега ни е направија 19 денари од литар млеко. Колка е рентабилната цена на литар млеко, за да може сепак вие и развојно да размислувате, не само да обстојувате? Годинава, не знам како ќе биде, годинава само колку да обстоиме. Годинава ќе биде тешко, нема луцерки, поплави, нема жито. А имате собствена механизација? Собствена механизација, тоа што од татко ми што останало трактор, не, некој работи. Иначе од државата немам земено ни еден плуг што се вели, не трактор е таква работа. А размислувате оваа фарма војдина да ја обновите, може би да користите некакви средства од ИПАР, бидејќи има погодности што се нудат? Ако дај државата, се би направил, ама ако нема помош, нема ништо. Дека родителите речиси секогаш им се од помош на децата, потврдува и случајот со семејството Цветковски. Родителите на Горан, иако ја минале 70-тата, неуморно работат и сето свое искуство го вложуваат во фармата.
Тетка Милка со кравите е од утро до мрак. И не ѝ е тешко. Тетко, добар ден. Добар ден. Како сте? Добри, вие како сте? Па добро, еве и ние. Како оди работава со кравите? Супер. Имате искуство од порано или сега занаетов си го научите? Имаме 2-13 години одев радовор на работа. И сега ми е позната работа. Сега си работите за себе? Да, да. Секој ден имате своји активности овде во фармата? Секој ден, секој ден. Кој ќе ме остат тука, кој ќе сунцава поќето, гнојот ќе си го врлам, ќе си ранам и така. Што друго му помагате на синот? На синот се, што треба се помагаме. Си лажа, цела зима си лажа му носам. Цела си лажа, јас му ја преносим. И нека е благодарен син ми се на тоа, на си лажата што му ја носе, пебе сега. Сеја си лажа поќе нема да раниме, сеја па гној си врлам. На сабајле, на вечер, гној ја да врлам. Од млекото правите нешто? Ами си правиме сирење. Сега сирење си направив. Вие сте значи мајстор? Да. Добро е совладан занаетот за правење сирење? Да, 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 познато ми е. Познато е и си прав сирење. Сирењето само за собствени потреби? Да. За продавање не, само за нас. И за пријатели некој ко повара. И така. Ви посакувам добро здравје. Фала да се здрави и живи и вие. Покрај оваа малечка фарма од могила, ќе ве подсетиме накратко на една поголема, но и помодерна фарма во селото Раутинце, Тетовско. Фармата има современо молзилиште и систем за одгјубрување. Собственикот како главен проблем го наведува немањето доволно земја за производство на собствена храна за кравите, што го лимитира да делува развојно. Колка капацитет? Капацитетот е за 100 молзни грла. Минимумот, значи на продукција би требало околу 2 тони или 2000 литри да произведе дневно. Со секоја зголемена, значи умешност и подобрена храна, затоа што објектот го има потенцијалот за комфорт, за услови кои што се од европски стандарди, мислам дека би го постигнали поголем капацитет. Меѓутоа, ние би биле задоволни и со 2000 литри на ден, што мислам дека за условите во нашата држава сепак се за поздрав. Систем што моментално се работи и на запад, кај нас ретко некој го има инвестирано. Се работи значи за пуштен систем, каде што за 100 молзни грла мислам дека потребен само еден човек би требало за да ги обслужи. Ќе се работи значи на еднаш хранење на денот, ќе се испушта храна со специјална приколка, ТМР приколка, каде што ќе бидат испуштена цела храна, дадена дажба на секое грло, и еднаш на денот ќе биде хранењето. Моментално се наоѓаме значи во пролетен период, каде што дали самите ви осеќате дека не се осеќа дека сме во штал. Значи, има проветрување, има светлина, има значи природни услови што му се потребни за на едно грло. Значи, комфорот на кравите, за да ние ги натераме да ни дадат они квалитетно и по голема количина на млеко, мислам дека преку овој објект на крај би го добиле. Основен проблем за сточарството е земјата. Значи, ние се соочуваме со проблем од недостиг на земја. Затоа што сега моментално јас ќе направам 100 грла. Меѓутоа, ќе имам можности, ќе имам познавање да направам и 200 и 300 грла. Меѓутоа, не можам да се ширам поради неможност за да обезбедам храна. А причината е за тоа што немам доволно земјиште. Би сакал да потенцирам тоа дека треба некој тим од влада, од агенција, од значи институции што се некој, доволно да ја согледаат и да направат класификација на одредени категории, значи на фармери, кој, како и што му треба. Најголем проблем и горшлива рана ни е, значи, земјиштето. Сме во можност и со механизација, и со резерви, значи, на луѓе, на секој аспект, меѓутоа имаме недоволно земјиште.
добивме информација дека во близината на Стара Загора се наоѓа една супер модерна фарма од средна големина која што има некаде околу 900 грла, од кои 700 крави се молзни. Од тие 700 крави, во просек по 30 литри некаде на крава, се добиваат околу 20 тони млеко. Одиме да ја посетиме оваа фарма. Со самото влегување во фармата, забележавме дека станува збор за луѓе домаќини, кои што се вистински љубители на животните. Како потврда на тоа е мини зоо градината уште на влезот на фармата, а во фармата хигиената на највисоко ниво, од чисто по чисто. И кравите блеска од чистота, испочитувани сите стандарди за благосостојба на животните. Фармата има две хали со површина од 5000 метри квадратни. Инвестирани се околу 2 милиони и 700 илјади евра, од кои 700 илјади се европски пари. Во едната хала има 900 крави, од кои 700 молзни. Една крава во просек дава по 30 литри млеко на ден, што значи дневното производство на млеко во фармата е над 20 тони. Во молзилиштето се молзат по 250 крави на час. Млекото се продава по 30 евро центи. Господине Иванов, како почна вашата приказна во фармерството? Дали станува збор за семења традиција? Сигурно се семејна традиција, защото още дядо ми, значи това е преди 65 години, 70 даже, гледаше овце. Той никога не е влизал в ТКС или някакъв, винаги само частен бизнес и само животни. И баща ми наследи от него традицията с овцете и 67-8 година, около 70-та, почнахме да гледаме прасета, около 200 прасета. 75-та година вече имахме 20 няколко крави, 30 телета и така до 88-89-та година. Дали тоа сето го работевте со собствени средства или искористивте и некакви европски пари или бенефиции од државата, некаква помош? До 90-та година нямаше никаква помош от държавата и от банки. До 1991 година вече беше първия заем, с който взеха 100 крави наведнъж, което беше много опасна инвестиция тогава и много мислях дали да почна или не. Но се оказа, че не е грешка и до 2002 година вече, когато почна да има помощ от Европа, първия проект 2002 година направих с европейски пари. Това беше и първия проект в България за животноводство и селско стопанство. Сега овде гледаме еден грандиозен објект. Овде верувам дека имате можеби близу 1000 крави. Меѓутоа 900 крави, 900 иници и телети. Така. Сето ова, практично, колкава е инвестицијата, од каде целата оваа опрема? В новите инвестиции са с всичко, което направих, е около 2 милиона и половина, 2 милиона и 700 хиляди евро. Това са от тях една част е също европейски пари. Около 700 хиляди евро са европейски пари. И мисля вече само да подобрявам, не да увеличавам това да бъде капацитета на фермата. Откъде набавихте целата ова опрема за ова извънредно модерна фарма? Цялото оборудване с български посредник е от Италия, от фирма TDM, от което съм много доволен от
отношението на хората, които работят в ТВМ и много ми помогнаха да изберем заедно оборудването. И надявам се, че и за бъдеще ми помагат както сега. Почнахме заедно и продължим заедно. Що се от технология има в ОАФ? Системата за рефтилия обори в дилната зала е направена система за почистване на торта, която почиства с крепери и с вода. И цялата тор се преработва от сепаратор, който и отделя твърдата от течната тор и отива в лагуни. Вентилаторите, вентилационната система на обора също е от Италия. Вентилаторите пръскани с вода, охлаждани с вода, след това изсушавани с вентилаторите. Колко молзни крави имате и коя количина на млеко? Да, на фермата има 700 дойни крави, които са доят, и 200 сухи, бременни, сладостойни. От тях са, от тия 700, които са доят, се произвежда от около 30 литра мляко на ден от крава. От 20 тона и нещо почти 21 тона. Колко пъти дневно ги мозите? Дневно 3 пъти на ден са доят. Всички крави. Кажете ми, Холщайнът има проблем с отредени болести? Потребна е по-голема защита? Не, няма проблем. В принцип, няма проблем с болести за момента. Поне имаше проблем в началото, преди да направим новата ферма. Преди да се направи новата ферма, имаше проблеми с копита, особено копита, мастити много. Но откакто построихме новата ферма, вече всичко е много добре. Болески намаляха много, теленцата, всичко е много по-добре. Дали користите сексирана сперма и какви ви са резултатите? Аз съм първия в България и втория, който почна да използва сексиран семенен материал от щатите. Това беше преди доста години, вече не помня и аз. 100% при юниците се осеменява само с сексирана сперма. На първо осеменяване имаме около 65-70% бременност от приемниците от сексирана сперма. Да се купи едно вакво гърло, колко паричи? Една крава? Да. Една крава 1800 евро. А теле? Теле не си купа, само собствено производство телет. Дали користите някакви бенефиции от държавата? Дали ви помага по гръло, да речеме, дали за крава или за теле? Да, от няколко години получаваме на глава животно около 100 евро и отделно още по 100 евро за пак подпомагане от държавата в район, където са необлагодетелствени райони. От тая година ще получаваме и около 200 евро допълнително заради селекционен контрол, който извършваме на животните. Само фермите, които извършват селекционен контрол, ще получават по тия 200 евро на крава. Къде го продавате млекото? Млякото от 21 години го продавам на Данон, още с встъпването на Данон в България. Сето от дюбрување преку канал доаѓа тука во лагуната. Колкав обем има оваа лагуна? Лагуните са с обем 12 000 кубика за течна тор и площадка, бетонова площадка, която събира сухата тор от сепаратора. Първо минава през сепаратора, цялата тор минава през сепаратора и тогава течната отива в лагуните. Цялата тор се събира за около 6 месеца, преди да се изхвърли на полето. С колко површина на земя разполагате? Имате голема количина на собствена земя? Собствена земя 3500 декара. Общо земята, която обработваме, е 11 000 декара. Фактично сето това ви е засадено с добиточна храна, що ви е потребна за фармите? Да, и остава и за търговия, за продаване. Що имате от добиточна храна?
Луцерна, царевица, пшеница и чимик. Добивате някакви субвенции от държавата по хектар, да речеме, за отреден насад? Да, за цялата земя, която обработвам, взимаме субсидии от държавата. Около 15 евро на декар. Во моментов се одвива вечерното молзење на кравите. Сега можеме да отидеме до молзилиштето и да го проследиме целиот тој процес. Да. Во фармата случајно го сретнавме скопјанецот Зоран Дамјановски, кој што е представник на италијанската компанија ТДМ и кој што посредува во набавката на опремата за фармите. Дамјановски ни објасни како функционира системот за молзење токму во оваа фарма. Они ја ставаат се активната пена, прво бришат, активна пена, први млазеви, зашо млекото може да останало од предходното молзење. Okay. Активна пена и оставаме да работи и да го дезинфицира вимето. Okay. Систа операција ја прави на сите. Okay. Пред да се закачи апаратот, потребни се минимум 60, максимум 90 секунди од оваа операција првата што ја правеше жена. Значи сега бришеме. Брише. И става апарат. Иначе млеко во ВДК има квалитет 4000 бактерии во милилитар. 4000 и некаде околу 200000 соматски клетки како квалитет. Некаде е околу 21 часот и полека привршува вечерното молзење на кравите. Ние навистина сме импресионирани од сето она што го видовме тука и наш заеднички заклучок е дека вакво нешто досега не сме виделе, а веруваме дека и вие го делите нашето мислење. Пријатно!